Година 1996 при крајот. Луѓето на една мала, но добра по душа земја, покрај секојдневните гимаче и проблеми како што се избори, сида, втор круг избори, пак сида, пак избори, во некои изборни единици, наркоманија, дрога, сида, транзиција, невоспитана опозиција, сида, инертна полиција, алиментација, ЦИА, сида, невработеност, корумпираност, дупки по улиците и законите, сида, шверц, дупли шток 180 денари, шах, лигавка, мат, општа беспарица, сида и друго. Ако ја исклучиме сидата, единствено што им остануваше беше мирниот сон заради чистата совест. Арно ама, од неодамна, овие луѓе останаа и без тоа задоволство. Крампони, на струло црна, на струло церески, дојди, 1-0, дојди, дојди. Братство, единство, церески. Ало, ало, Миле, батка, јас сум. Извини што те разбудив. Абе, не ме псуј, имам проблем, еј. Немој да искачаш, одма идам, молим те. Ајде. И шо толку хитно усред сабајле шо ме будиш? Батка, дај бе, помагај, око не сум склопил. Па де си склопил, ко се шуљаш по паркинзи да водо по цела вечер? Не идам таму више, бе. Се откажав, не идам. Да те дајба? Не е тоа, бе, батка, нема кеј више. Па спеди рука. Абе, синоќа бев на Водно. И гледам една кола таму паркирано, внутра риба пушеше, чукнав на прозор да побарам кибрит, разбираш? И шизиков ми се испонаша. Да те згрбај? Кај ќе ме згрбај со пантолоните до колена, бе? А башка ти ме знаеш мене, бе, батка, ја го познавам Водно као тебе што те знам, бе. А башка трчам као елен. Е, трчаш као елен, док те заглееш со рогоите у декој граки тао, па да те дачека декој капиталец. Батка, батали тоа, бе, не сум склопил око 20 дена, бе, човече. Да не ти иде декој глас? Од кај знаеш, бе? Пети си би од сабајле со истата бука? Не заеба. Те заеба. И биде декој глас навечер нешто толку и бе познат и ги бучи, а па не може да се сетат од кај го знаат. Многу се бучат, да знаеш. Не заеба. Те заеба. И тоа исто како кај тебе, од пред 20 дена. Не заеба. Те заеба, бе, исто како кај тебе? Не заеба. Па те заеба! Тебе ти треба бач. Баш е експрес прочитав текти дека има еден страшно добар тип. Ај, чиде бе тамо. Кој е? Лотар. Мандрак тука. 3 кила пајаци у прах. 3 кила којска пот. 16 кила вампири. Ти машко мочо шугајчите. Не е тачно, бе, батка, голем сум, бе. Лажиш. Колку ти кошта бајање? Као за мене? Од дупла 6 марки зимам. Од маџи 80 марки зимам. Од хоби 150 марки зимам. Толку си скап. Дај нешто попуст. Шо скапо, бе, машко? 40% државата ми зима. За изборите пари ми зеа, че ми го затвореа дучанот. Сите пари ми зеа. Тебе, машко, шо те маче? Абе, батка, ќе легнам навечер и као сањам некои ридови, нешто без веза. И гледам, батка, гледам некои борби, нешто се тепаат овие од оваа страна. Čekaj, majku mu, da vidimo šta se radi ono dolje. Jes to Toše i Mile sigurno dolje? Vidi, vidi, nebo, Bog te evo. Šta je ovo dolje? To je prse u prse ide, a? Eto, vidite samo. Druže Toše, druže Toše, dođi, molim te, ovamo, molim te. Aj. Druže Tito, evo, mi smo bili dole, sad dolazimo gore. Sram vas bilo. Pa zašto sram vas bilo, druže Tito? Pa mi smo uzeli mirobacač, pa rasturili smo im auspuh i mi ćemo, ovaj, desnim krilom i levim krilom, ako treba, dotući ćemo ih, druže Tito, zaista. Jel može da porušimo ovaj most ovde? Porušili smo skoro sve mostove. Ostao samo kameni most. Kako ćemo onda da premostimo sve barijere, druže Tošo, jesi ti razmišljao malo o tome? Razumem, druže maršale, razumem. Е, тоа е, батка, мукава моја. Воа, Машко, е многу сериозен проблем. Види, Машко, воа е многу сериозна работа. Ја може само да констатирам дека се работи за дух. За ваа работа треба на специјалист да се обратиш, на поп да одиш. Ако сакаш да се наспиеш, треба да се запопиш. Духот мора да го избркаме. Ако сакаш ти после, распопуј се, шо јебиш мајка му. Све ќе направам, бе, све. Жив не наспасум, бе. Јас та бете, знаеш како? Отвори сеа приватна попара. Баш у Експрес некни прочитав и за него. Супер, па ајде иде, бе. Оче, сите ме викаат татко, а лека полека никој од децава не ме слуша. Се испокараа за имотот, разбира се. Да, да. Гледам, чедо, гледам. Гледаш ли Грците какви црни маслинки имаат, а нас какви ни продаваат? Никому лошо не сум мислел. Бог нека ми прости ако сум грешел. Бог ги слушна исповедите твои, чедо Божје. И верувај во Него, зашто нема темнина, ниту сенка каде што би можеле да се сокријат оние што вршат беззаконие. Сега оди, чедо мое, утре ако треба, па пак дојди ако немаш работа. Таков е животот суров, чедо. Може би тоа е Божјата волја. Еве го, бе, толку топло труканче пие. Ајде, ќе заврши. Ајде, ајде, ајде. Е, колку вакви Божји чеда има. Голема мака има оној човек. Кажи здраво. Здраво, батка. Добар ден, чеда Божји, седнете на оваа Божја маса, чеда Божји. Фала. Која мака ве донесе кај мене? Де се фолирај, попове, даше дете? Што не кажиш да му имам мајката? За пиштоли да сте биле? Имам од неа нешто. Какви пиштоли, бе? Добро. Абе, јас ти реков Да бе, сто две дечишта шо идат, шо се бијат чега, идат шали прават на мој рачун сега. Дего, како иде работа? Миле, како иде, шо да ти расправам? 40 на сто црквата ми зима, 20 на сто државата ме опорезуе. Има работа, ама нема наплата да го имаш, мајка. Абе, као секој приватник, они се научени па уште порано ко будистите с кришум шо се собирале, шо идат у црква, така е Црвен крст формиран. Абе, уште се научени, знаеш, тоа старо што беше у комунизмот, прости ми Боже, прости ми Боже, уште у државни цркви одат. Да ти кажам, дип воа ме ваде малку со воа на чекови што давам, на работа, иначе. Така. Батка, да не го откачиме. Што зборуваш? Ама од темјанот е тоа, бе. Па не јади темјан. Точно. Ај, батани, слушај, а ти ова што е со погреби, крштевки, нешто не, батани, тука бар редовни муштерии? Абе, тоа не се стални муштерии, тоа едно заминуе и не се враќа. Тоа е еднократна употреба. Добро, сега рекламации нема, чиста работа е тоа. Шо се жалиш ти, ко ми имаш мене? Па колку пати сум бил ја у Турција, специјално ти донесов кандилца ефтини, крвчиња, брвчиња, нешто, фастаци, фарбеници. Абе, слушај, тоа забелешка немам да ти кажам. Турците многу убаво си ја терат работа. Ама ние изгледа згрешиме, бе. Зашто? Ами зашто? Еле негде ми се јавуе Султан Амет од Брунеите. И ми вика, ми пише: „Аман, поп Цацко, молим те, де да отвориме султанат у Скопје, ти да бидеш ваква.“ А да црно нешо те подработуеш? А, право да ти кажам, сечам ја, чепкам на црно тоа, кај ќе стигнам. Курдиса, да ти кажам право, сунет правам таму ваму, од време на време, после па еден канал откриме надолу, на Грција и каламари прачиме на. Што ќе прави? Мора да се снаоѓаш, времето такво да е. Правилто, па тоа е перспективата, гледај сега колку ги има. Туку, шо е вашата мака и шо можам јас да поможам тука? Види, батка, ја уствари имам проблем. Разбираш? Ја навечер Од навечер не. Ако се помочуе, решен е проблемот. А од што се помочуе, башка бутура бе, пеле, кето друго не. Дека не може да спи, има дух го мачи. И го носевме на бајач, ова, и вика, ја чаре немам. И да го носите на поп да се запопи, и ми текна на тебе. Де фали ми терца? Благослов. Печене за поп, бре. Добро, абе ако може тоа да биде утре, два, колку? 20 дена око немам склопено, батка. 20 дена нема спиено. Ако може тоа одма утре да биде, да полага. Утре у 9 сат ќе свикаме комисија, сите се мои човеците. Пошто знам ја некои по 5-6 месеци учат. Ама тоа е стварно дъга процедура, ама зошто ме имаш ти мене, за да наредиме работата? Така ли? Слушај се. Еве, јас ќе му давам материјал, литература. Вечер да седнеш да учиш, еве тука ти е одбележано од кај до кај треба да учиш. Ти ќе го контролираш. Детето цела вечер нека учи и имам јас тога направено со една скрипта, многу убави комбинации имам. Гледам многу добри комбинации, батка. Не, тие се за магистратура, остави. Се што треба. Он нек си учи, ти одмори се вечер, утре ве чекам у 9 сатот да свршиме ваа работа. Дај само ако треба уште некое прашање да му кажеш, пошто ако ќе бациме рака све што треба, све поштено. Ти само да обратиш внимание, најмногу паѓат вие се постните празници. На тоа ќе обратиш внимание, друго, моја работа е натака. А иде бе сега кај мене дома, ќе учиш дома, може ќе заспиеш. Батка, да не е незгодно кај тебе што ќе. Зашо незгодно, шо бе, да што ќе ти биде дома, не сум се јавил, зашо? Иди, глупо е. Drugovi i drugarice, veoma mi je drago što mi se pružila mogućnost da vas opet pozdravim, da vas opet vidim i tako dalje i tako dalje. Netko se od vas možda pita, otkud sad ja i otkud ovdje baš, kad se dobro zna da, kako da kažem, mene više nema i da me nikad neće biti. Tako su i oni mislili, jeste. Da, isti oni koji su, kako da kažem, se u mene kleli i, nažalost, izdali. Drugarice i drugovi, oni su vama oduzeli fabrike, ali naša partija pod mojim rukovodstvom će sve to da vrati u vaše ruke. Те бо куче, халуцинисаш, поведаш постопанственик. Oni od vas traže pare. Evo, pričaju mi ovdje, kako da kažem, da svi ne možete da gledate našu, ovaj, izvršnu televiziju. Naša partija И те бе, толку да се задржаваш со неа, утре треба да полагаш сабајле. Nećete vi da platite, nego naša partija, drugarice i drugovi. Drugarice i drugovi, mi ćemo opet aktivirati naše poznato bratstvo i jedinstvo. Mi ćemo obnoviti, ovaj, privredu i ekonomiju. Ovaj narod mora da bude i duhovno i materijalno bogat. I sve to samo radom i, kako da kažem, i zalaganjem svih snaga radničke klase i naše partije. I molim vas, zapamtite, mi vam nećemo dati ribu. Mi ćemo vas naučiti da lovite i tako dalje i tako dalje. Oni nemaju pojma, ovaj, koliko sam problema imao dok sam pomerio onu tešku mermernu ploču. Jedva sam stigao da dođem do vas. Da je to bio naš mermer, ja bi mnogo ranije bio ovde i do ovakve situacije uopšte ne bi došlo. I na kraju, drugarice i drugovi, želim zahvaliti drugu Nikoli Mladenovu za ukazanu podršku u našoj borbi za bolje sutra. Živelo bratstvo i jedinstvo, drugarice i drugovi. Koji su se u mene kleli i, nažalost, izdali na kraju. Ало? A bili su, kažem, Биле од Скопје. pioniri i omladinski funkcioneri. Владичу, ај болим те ако сакаш Слободана? Та Милошевиќа? Od onoga od čega vam predstoji opasnost i to velika. Ja Фала. sam sve vreme moje smrti slušao vaše poruke, čitao vaše misli, i tako dalje, i tako dalje. Ало? Dobro znam. Слобо, где си, бе? Uz mene. Биле, да. Da kažem, kad su oni vas izbegavali, Еве, ништо, фала. Vama je bila samo jedna misao. Bravar je bio bolji i na kraju Па шта да бе, ових данова бе, буди Тошо око 6-7 стане на сабајле, да. Da ste me opet pozvali u vašim redovima. Ништа, бе. Zato ću odmah da vam kažem. Добили сте избор, а? Zemlja koja ima ovakav narod ne treba da brine za svoju budućnost. Ne treba nikad, drugarice i drugovi. Е, па тоа ти. I nikad nisu znali. Зашто питаш? Šta sam rekao? Oni to ne znaju. Од кај знам шта знам, ето, 30 денара, Супер Софија. За два жубацата, да. Али многу су добри. Što mi se pružila mogućnost da vas opet pozdravim preko K15. Jer to svi gledaju. Ja, ja, ja. Bilo da sam se obratio na drugom mjestu, ja sigurno ne bi, знаеш шта сам хтео да те питам? Овде кај нас нешто не е у реду. Ali evo, Па, opet, а? Opet, evo, Па неки духови нешто. Tako trebamo raditi. Алдо, Mi smo i ranije radili neke stvari, луѓи код нас, па сам хтео да те питам, ту неки као дух се стива и растура им, не може да спава сико, а? Па види, а затоа ако очеш да ми направиш една услуга, да идеш на Дедиње, у таа куќа Цвечу? Како се зваше бе овој што почива тамо? Тита, Тита, да. Е, и да видиш да ти е нешто, можда ни е сумњиво тамо, да ни е нешто на гробу, не знам, цвеќе оверуто, ово, оно, можда бербери, што су ово. Ili sada se više greši. To će K15 Кад си био? Како ќе биде? Померена е плочата. На пример, ranije je bilo Па на тој сам баш имал индикација. Dobro, ako ne valja, onda znaš. Ја, што сте ви? Виде, Боже те, да га овога тамо, сачувате овде шале. И што ти е, види што. Napadam, ti više poena dobiješ. A ranije nije bilo. Хвала ти. Ranije izađeš i Па добро е сад ово друго што су, да. Ovaj, kako da kažem, Добро, како е, шта ради бира? A danas si za svako, svaki dan. Ручак, не. Хвала, где ћу сад да долазим? Koga biraš, moraš da biraš i tako dalje. А, омлет прави. Još jednom da kažem. Е, сад вицеви праве тоа, да. Ово други пут јајце долази у историја Југославија. Još jednom, ja sam za sve vreme moje smrti slušao vaše poruke. Да, čitao vaše misli i tako dalje. Цацко. I tome slično. Па добар, ево, боле га глуждови. Izdržati na tom putu koje smo sad. Хвала ти. To samo preko moje partije. Бичу твој дужник. Niko vas ne vodi onako kako sam vas ja vodio i kako ću vas voditi i dalje. Hvala lepo. Абе, имам индикации тујци сте вероватни. Ja se nadam da je sve to tako. Ајде, отпора, па утре друга акција. Drugarice i drugovi, oni su vam oduzeli, rekao sam, fabrike. Oduzeli su vam sve, mi ćemo to da vratimo. Vratićemo, budite sigurni, drugarice i drugovi. To će ovog puta da usledi odmah posle toga i tako dalje i tome slično. Budite srećni što mogu da vam se obratim u ime moje partije, u ime moga grada, u ime sviju nas. Hvala lepo, hvala lepo, hvala lepo. Eto, vidite, tako treba uvek, aplauzi su ti koji su... Маче, мора да идам. Каде бе, маче? А? Ај, остани малку. Да испушиме по една цигара. Маче, имам испит утре сабајле, мора да станам. Абе, ајде, кој учел пред испит, ај, остани малку, а? Абе, маче, не можам, стварно мора да идам. Абе, остани, ништо нема да правиме. Што се фолираш? Два месеца ме бркаш, ме муваш, ми дишеш по телефон. Како се викаше она песен што ми ја пушташе по телефон, а? Како, кажи, кажи. Јесен и мене туго е, од Парни валје. Да. А? Што прави? Абе, маче, јас сум слушал за тебе дека ти ќе фатиш дечко една вечер и после не му се јавуваш више другиот ден. Абе, со тебе е друго. Ти си правиот човек за мене. Те сакам, те сањам, сечам вени од време на време за тебе. Ти си тој, бе, тебе сакам да те држам за рука, што, а? Ајде. Маче, абе. Ајде, ќе идеме горе. Тивки ќе бидеме. Абе, да не, незгодно, моите се горе. Моите се горе. Да не се легнати. Моите се горе. А твоите? Ај, шетај. Шетај, бе, шетај, шетај. Не е лошо тоа парти. Ама, зошто е ти да не отидеме вечер кај мене, да ги пребришиме тоа и коњите малку, а? Дупли шток. Извини. Викни пијачка за сите, бе, имаш повод, бе. Шо пијачка, бе, ништо не направи. Заебаш. Дај шо ќе пие кафана, осум за Попов. Добро е, Попе. Нели се договоривме да отидам таму, се јавам кај пријатели, нешто договорена работа, комбинации, нешто. На шо ти личам ја, бе? Е, зашо, шо толку тешко ти падна? Која комбинација ти падна? Ѓурѓовден, Петровден и Митровден. Тапа. Ми шо не си извадил на практичното? Шо на практично, бе? Парастос 40 дена, на 34-ти ден, труп. А од општите? Крштевка. Е, шо ти падна, бе? Бебето. Ајде! Батко, добро што дојде. Ово е твојов, такво бламирање у живот не сум видел. Сабајле отидов, ништо не. Абе, ајде, па ти со цел памет попче се прави будала. Ај ти, него ја шо тргнав по Шо лафиш, бе ти? Од шо ми фали мене? Ами на ваа денешница има ли поубава работа од мојата, бе? Сите кеш плаќат, бе. Редовни муштерии секој ден. 100 денара бакни рака. Де бе па ти? Де па потреба сеа поп да стадуеш? Се знам што е работата. Се јави, духот на Тито е тој што ти спета. Се јавив кај Милошевиќ, ми потврди дека плочата била изместена, то све што е, и овако. И тука духот на Тито е негде у градов. Он ти спета и тебе, и да сите овие тука што се. Јас знам, само како да го најдеме тоа, не, не. Слушај, ако треба да викнам овакво помош од деканата, а? Абе, ние да го знаеме кај е после лесно? Батка, дај бе да се организираме, олку немам склопено. Ќе се умирам. Абе, имам ја идеја, од Тито се палеше да корашници, да овакви, да друже, Тито биди се куде. Слушај, еве го овој трето око, као кец на десетка да лета, овој специјалиста. Дај една чашка ракија! Колега, дај побагај. Сеа сме сигурни дека духот е на стариот, на Тито, да. Само сеа дај некако, оде тука негде у градот сите ги мучи, дај некако, некое чаре да го дајте, бе. Чекај да бутна ова, сама ќе каже она. Шо убава жртви легната. Туку, Машко, почекај малку. Добра вила гледам. Вештерки, Ивица и Марица, ги гледам. Чарето е кај добрата вила. Ај да одиме, дете, регулирај. Е, чекајте, бе! Каде бесплатна вакво на добрата вила, бре? О, кај си, бе, Ивица? Добро вечер. Шо праиш? Еве ја чекам Марица. Кај ти? На ремонт ја пресетив синоќ. Па кога треба да дое? Ако сега треба да, за 15, 20 минути. Абе, знаеш дека изгледа готова е? Ја видов ете друг како ја вози. Твој колега. Аха. Ајде, ајде, иди. Ќе ти ја извози некој друг, ќе ти набијат километража. Еве ја добрата вила. Ау, абе, ова де е добра вила? Ова е одлична, супер вила, као петота правил. Духот на Тито унатре. Номера сака, номера духовна сака. Same time, same date, same time, same down. Oh, yes, Lord. Не отвара на ваве. Лопата, мотика, шахмат, Хитлер изгубија рат. Лопата, мотика, шахмат, Хитлер изгубија рат. Пак не отвара, бре. Друже, Тито ми ти, секу немо, ми ти секу немо. Да са твога пута не скренемо, пута не скренемо. Што, је то, а, то, је то К15 у моји добри вили на Водно, а? Изволите, изволите, ује, седните, е, тако. Јер имате нешто да кажете што досад нисте кажале? Ајде, да чујем. Кој ќе први? Ајде. Батка, ајде. Батка, зашто твојата партија мене не ме остава да спијам? Која партија? Чекајте, полако, молим вас. О којој се партији ради, то треба да се, јер није то една партија као ранише. Сад има више њих. Не знам ја о кој се ради. Абе, што немаш више? Па ти не оставаш да спијам. Малку тука допринесе Грците, ова што? И ти ли сеа да не можеме да спиеме? Ајде да си одиш. А ви само на спавање мислите, јел тако? Као и Црногорци. Спавајмо, па о друго ми да не причамо. А кај ћемо да радимо? Црногорци. Бе, што да радимо, да си одиш? Чекај, мамо. Море, друже Тито, не бива ли вака се разбереме? Да го ебиш ти патот за Белград, ајде таму да не те гледаме. Да си одиш. Чекај, сиктер, чекај. Сиктер, бе, сиктер. Молим вас, чекајте, молим вас. Ја нисам разумео тачно шта сте рекли. Јел то може неко да понови или да се пазаримо око тога, јели? Да си одиш, батка, да си одиш. Да си оде, бе. Де, бре, ти од збор не се разбираш. Одуј си, одуј си. 50.000 марки земе, 100! Не, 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 никако. Ја сам 22 милиона вртео малим прстом. Сад за 50 никако. Ако може 100.000 и онда идем. Боже, еве ти. Ево, хвала лепо. Еве ти. Хвала лепо. 100.000. Чај, вика. Вика, чај.